Македонската полиција и денеска продолжи да трага по телата на двајцата косовски полицајци кои излетаа во саботата вечерта во реката Лепенец од косовска страна. МВР се вклучи во потрагата поради предпоставка дека е можно реката да ги однела телата на македонската страна од границата. Во близина на граничниот премин Блаце е Емил Десподов. Го вклучуваме во живо со последните информации. Емил, како тече потрагата? Добар ден, Тања. Ова е реката Лепенец, каде изминато во денонок интензивно се трага по двајцата млади полицајци. Мелсор Даши и Јармен Татрена во саботата вечерта излетаа со своето службено возило од магистралниот пат Качаник Елес Хан и завршија во длабока провалија. Веќе повеќе од 24 часа заедничката потрага на косовската и македонската полиција не дава резултати. Според препоставките се верува дека телата на двајцата млади полицајци завршиле во реката која што би можела да ги донесе на македонската страна од границата. Македонското МВР велат дека веднаш по барањето, добиењето барање од косовската полиција да се вклучат во потрагата по телата на двајцата полицајци, биле формирани мешовити тимови од македонски и косовски полицајци, како и припадници од единицата за специјални задачи, односно нуркачки тимови кои што би требало да помогнат во потрагата по телата на двајцата млади полицајци. Во продолжение и дел од изјавата на портпаролот на МВР Тони Ангеловски. Веднаш по добиенето известување од косовската полиција, македонската полиција презема мерки активности за пронаоѓање на двајцата полицајци. Формирани се и мешани патроли меѓу македонската и косовската полиција. Дож реката Лепенец се прават патроли, упатени се и припадници на единицата за специјални задачи Тигар, односно Нуркачки тим, и се надеваме дека што поскоро ќе бидат пронајдени двете лица. Веднаш штом ќе имаме некакви новости, соодветно ќе информираме јавноста. Според информациите, службеното возило во кое се ногеле двајцата млади полицајци од Косово било пронајдено комплетно уништено, а засега не се познати ниту причините поради кои излетале од магистралниот пат и завршиле во провалијата. Двајцата млади косовски колеги се уште се водат како исчезнати.